Потпишан договор за изградба на експресниот пат Штип-Кочани. Овој значаен инфраструктурен проект денес го најави министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски при посетата во Штип. Целата инвестиција е во вредност од 20 милиони евра. Тендерот за изградба на оваа значајна делница на истокот го добија две македонски фирми. Процената вредност предходно на оваа делница беше од 30 милиони евра. По конечните надавања добивме цена од 20 милиони евра, што е добра вест за сите граѓани, бидејќи ќе продолжиме со нови инфраструктурни проекти од сите оние заштеди што ќе ги направиме во тендерите. Ние на лице место може да видиме дека секаде се гради. Го градиме автопатот од Скопје кон Штип, инвестиција од 200 милиони евра, веќе имаме преку 60% оваа година реализација. Изградбата на експресниот пат ќе се одвива во две фази. Градежните активности за изградба на првата фаза на експресниот пат до местото викано Ванчо Прге, односно раскрсницата кај Пробиштип, се очекува да започне на пролет, најави директорот на јавното предпријатие за државни патишта Александар Стојанов. Патот ќе биде широк 11,4 метри и ќе имаме 4 коловозни ленти, значи ќе има едно безбедно и брзо возење, предвидената брзина е околу 100 км на час и ќе бидат предвидени клучки за сите населени места кои што гравитираат кој тој регион. Првата е овде кај, да речеме, индустријската зона и после понатака продолжуваме над, во Крупиште. Така да очекувам да во предвидениот рок, кој што изнесува 24 месеци, односно 2 години, да биде завршена првата фаза од овој експресен пат. Мисајловски исто така посочи дека во овој регион во тек е изградбата на автопатот од Скопје до Штип, а се гради експресниот пат од Велес до Штип. Во тек е евалуација на понудите за изградба на експресните патишта од Штип до Радовиш и од Ранковце до Крива Паланка.